20 предмети на СЈО започнале на крајот на 2017 или почетокот на 2018, а само 3 се со правосилни судски пресуди. Речи си половина од предметите се вратени од почеток поради најразлични причини. Ова може да се види од базата на податоци со кои располага Коалицијата за правично судење, која постојано ги следи процесите кои ги започна специјалното обвинителство, а кои по престанокот на мандатот ги водат обвинителите од тоа обвинителство. Знаете дека законот предвидува протек на одреден временски период и потоа судењето мора да почне одново. Значи тоа е една процесна пречка предвидена во законот за кривична постапка. Тоа се должи најчесто на закажувањето на судските расправи, значи ако една расправа е закажана и е поминат протокот повеќе од предвидените денови, таа мора да започне одново. Судењата не се стопираа со згаснувањето на СЈО како што се очекуваше, но сега се почесте појавата тие да почнуваат од почеток, најчесто поради промена на суди, поротници или пак изминат рок од 3 месеци без судот нешто да стори. Сега само Тенк, Труст и Тифани се со ефективни казни, а уште 17 се на листата на чекање, од кои дел се далеко од завршница. Обвинителите на СЈО пак останаа да ги работат само овие предмети, кои им ги додели државниот обвинител Љубомир Јовески. И покрај тоа што се сега обвинители во матичните обвинителства, од каде што и дојдоа, сепак други предмети не им се дадени на работа. До сега, колку што знам, барем нас не ни е познато како организација, следејќи ги предметите дека некој од обвинителите застапува и друг предмет, меѓутоа не би ме чудело да е и тоа случај, бидејќи како што кажав, со оглед дека се вратени, би било сосема легитимно да добијат и други предмети. Инаку во базата на податоци не се вклучени предметите кои СЈО ги презема од државното обвинителство како што се Монструм и Сопот. Се очекува нејзино надополнување со други предмети кои се од големо значење за јавноста, а не се на СЈО.